Почитувана македонска јавност, добродојдовте на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМН, која што е посветена на темата на иселувањето, заминувањето на учениците и невидениот екзодус кој што во моментов се случува од Македонија. Почитувана македонска јавност, во моментов, сега, денес, од Македонија се случува невидено иселување. Се случува невиден и третпат невиден екзодус во историјата на Македонија. Само во првото полугодие на оваа учебна година испишани се 150 деца од училиштата во Штип и Кочани. Во Куманово заминати се во странство 180 деца, нивни семејства и нивни родители. Од Тетово се заминати над 200 ученици. Во Прилеп са само едно полугодие оваа година се заминати повеќе од 130 деца. Ова е тажно, ова се ужасни бројки, ова е поразително. Ова се новите деца бегалци во историјата на Македонија како резултат на катастрофалните политики на Зоран Заев, Таче Ковачевски и Стео Пенаровски. Македонија мора да најде сила да ги победи овие политики. Народот мора да ги победи овие политики кои што буквално и секојдневно ја убиваат Македонија. Македонија мора да застане на нозе, Македонија мора да води исправна политика и Македонија треба да си ги чува децата таму каде што има местото.